Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е Newsflash, ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски, јас сум Јулија Велковска. Евакуации и собирање во засолништа долж Мисисипи. Ова се најголемите поплави во САД од 1930-те наваму. А според американски владин представник, Пакистан наскоро ќе дозволи американски истражители да ги испрашаат трите сопруги на Осама бин Ладен. Започнуваме со блокот вести. И натаму трае евакуацијата на илјадници лица погодени од излевањето на реката Мисисипи, чие ниво само во Мемфис, сојузната држава Тенеси, се издигна на 14,5 метри. Рекордните поплави, главно во јужниот дел на САД, однесоа или оштетија илјадници домови. Председателот Обама прогласи вонредна состојба во Тенеси. Пакистан наскоро ќе дозволи американски истражители да ги испрашаат трите сопруги на водачот на Ал-Каида Осама бин Ладен, кои биле со него кога бил убиен, тврди американски владин представник. Тие се во пакистанска надлежност уште од акцијата на американските командоси на 2 мај. Во Вашингтон продолжува стратешкиот и економски диалог САД-Кина. Обете страни изразуваат задоволство од напредокот, иако човековите права и трговијата остануваат трнливи прашања. Кинеските представници навидум не ги засегна американската критика за третманот на дисидентите. Американскиот председател го врти вниманието на миграционата реформа. На денешната посета на американско-мексиканската граница ќе го изложи планот за реформа на регулативата од оваа област. Барак Обама ќе изврши притисок врз Конгресот да ја усвои легислативата со која 11 милиони недокументирани имигранти би добиле можност да се пријават за државјанство, а ќе ги брани и напорите за обезбедување на југоисточната граница. Гигантот Microsoft ја купи интернет комуникационата компанија Skype за 8,5 милиони долари. Ова е најголема сделка на Microsoft во 36 годишната историја на компанијата. Поранешниот гувернер на Калифорнија, Арнолд Шварценегер и сопругата Марија Шрајвер се разделуваат. Заедничкото сообщение наведува дека одлуката доаѓа во време на обемна транзиција на личен и професионален план. Шварценегер и Шрајвер беа во брак 25 години. NBA плейоф над превари. Мајами поведе со 3:1 во серијата против Бостон со победата од 98:90. Со уште една победа Мајами би влегол во финалата на источната конференција. Мемфис ја совладал Оклахома со 133:123 во трократно продолжување, прво од 2009-та наваму. Резултатот во оваа серија е 2:2. Во контекст на Денот на мајката, празник, што неделата беше прославен во САД, во продолжение на Newsflash говориме за мајки кои ги дале децата на посвојување и по многу години се премислиле. Лони Смит вистински ја познава Дафни Молнар само 2 години, но пред повеќе од 40 години оваа жена го родила. Сите сеќавања, сите празници како Божиќ, сите родендени беа со семејството што ме посвоило. Тоа беше моето семејство. Смит израснал во семејство со уште двајца браќа исто така посвоени. Молнар, која сега е мажена и има други две деца, се сеќава на денот кога агенцијата за посвојување ја контактирала во 2009-та и ѝ сообштила дека незиниот син ја побарал. Беше 31 март. Денот никогаш нема да го заборавам. Во срцето имав празнина со која живеав целиот свој живот. Молнар имала само 18 години кога забременила. Никогаш не кажав на мајка ми за тоа. Не кажав никому од моето семејство. Не му кажав ниту на момчето со кого се забавував. Практично бев оставена самата на себе да одлучам. 40-тина години подоцна, таа се прашува дали одлуката да го даде бебето Лони на посвојување била правилна. Линда Клаусен се согласува. Таа на посвојување дала две момчиња. Едното во 61-та, а другото во 63-та година. Не можете да заборавите. Сте оставиле дете. Нема шанса да заборавите. Мислите на тоа често. Ви доаѓа среда ноќ. Таа се поврзала со своите синови Боб и Брајан пред 20-тина години. Брајан туку што почнал нова работа во Вашингтон и сега ја посетува својата родена мајка, која исто така живее во овој град неколку дена во неделата, а потоа се враќа кај своето семејство во Њујорк во петок навечер. Било тешко на почетокот, но со време тие развиле добри односи. Овие мајки за Денот на мајките добиле специјален дар – внимание од своите новопронајдени деца.
цутот на лалињата е празник за очите, а кога цутат милиони лалиња. Ве водиме во место на стотина километри од Вашингтон, во Вирџинија, каде неделно се произведуваат 4,5 милиони лалиња, една од најголемите градини во светот. Коен Хакман е холандскиот гледувач на лалиња кој го преселил својот бизнис во сад во 2004. За само 7 години, неговата компанија стана еден од најголемите производители на лалиња во светот. Ние сме фабрика за лалиња. Имаме стотина вработени. Работиме од 7 часот наутро до 3 наредното утро. Првичната цел на Хакман била да продава по 5 милиони лалиња годишно. Во моментов продава 45 милиони. Компанијата испорачува 400.000 лалиња дневно на пазарите од Бостон до Флорида и Тексас. Уште еден интересен факт. Лалињата се одгледуваат без почва. Ги одгледуваме хидрофонично. Коренот практично расте без земја, хемикалии или пестициди. Во себе содржи многу хранливи елементи така што може самиот да расте. Потребна му е само вода и мала количина на ѓубриво. Поборувачката на лалиња во сад во мај расте драстично, главно заради празникот на мајката. Хакман вели, подготовките во компанијата почнуваат една година предходно. Само за овој празник ми се потребни околу 5-6 милиони лалиња. Ништо тоа, ако не се подготвам на време. 6 милиони лалиња? За лалиња USA, тоа е само уште еден работен ден. А во утрешната емисија, исхрана со мало количество на сол може да доведе до срцеви заболувања, наведува нова студија. Гледете утре во Ньюсфлеш. Утре во Ньюсфлеш, пресолено или подсолено опасно. И недоволна количина на сол наводно може да доведе до кардиоваскуларни проблеми. Гледете утре во Ньюсфлеш. Од студиото во Вашингтон го гледавте Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски. Јас со вас во оваа емисија беше Јулија Велковска. И за крај, вообичаено, ве покануваме да продолжите да не следите на нашата веб страница glasnaamerika.com. Во меѓувреме ви благодарам на вниманието и имајте пријатна вечер.